Дами и господа, во нашето студио Саут Парк. Како си? Одлично. Да. Ти како си? Одлично. Одма да почнеме со темата. Вие сте доста влијателни. Може да се каже, да. Да. Имате голем успех. Како дојавте до самата идеја да го создадете Саут Парк? Многу спонтано, пред многу години се собравме, решивме да правиме нешто добро и од тогаш до сега помина 22 години. Како успеавте да го добрете светот? Вие направивте еден вид на движење, мислам, Кени ми е еден од омилените ликови сега да... Кени, Кој е тој што ве анимира како па не знам, веројатно публиката. публиката? Ево уште една тајна ексклузивност за големите тајни на малите луѓе, но не се тоа мали луѓе, нели сепак сте. Како дојавте до тоа да од Америка цел свет го освоите и станете една светска точка? Вие сте движење. Ние сме си тука во Македонија, во Скопје, Македонија, Америка. До сега не сме имале нешто натаму, не сме... Но дали вистина дека сте масони? Па не би можела да зборувам за тоа вака отворено. Да, има една анекдота која што кажа, вика масон, кога ќе прашаш дали си масон, вика, бе слушај, значи ти треба нешто друго да разбереш во животот. Значи секогаш ја избегнува темата на одговор. Дали ќе се деси некој епизода Кени да преживее? Ама кој е Кени? Па тоа е ваш карактер. Саут Парк. Значи вие сте познати по тоа. Како ги пишувате епизодите? Па се си оди некако природно, заедно во корелација со публиката. Ето, ова е големата скромност на големите луѓе. Никогаш не ја признават. Зошто Кени умира секоја епизода? Кој е Кени? Не знам. Сам Кени... Серијата Саут Парк, вие која што правите, светска позната серија, мислам, не мора да бидете скромни, кажете ги работите. Ама ние сме бендот Саут Парк. Бендот Саут Парк. Светле, Христијан, Виктор, Благојче. Добро? Ке те задам. Добро, која ви е следна песна? Најновата песна ќе се вика Невидлива. Кени може ќе се појави, а може и не. А може и ќе умре на крајот од песната, не знам. Ќе видиме, уште не сме одлучили. Океј, Ви благодарам и се гледаме. бидете и наредната епизода со нас. Сега те задав. Дали е тешко да си музичар? И да и не. Која е предноста, која е маната? Предноста е дека го правиш тоа што го сакаш и ќе го правиш до крајот на своето постоење. Маните се сите предизвици со кои што се соочуваме во нашето општество. Што ви променила во Скопје? Многу работи, веројатно би му го вратила изгледот таков како што му беше многу одамна. Би го исчистила од ѓубре и ако би можела, би сакала сите луѓе да го сакаат како што го сакам јас и да го чуваат како што си го чувам јас. Омилено место каде што би сакале да настапите во светот или да настапиш? Не би можела да издвојам омилено место, Вембли, да речеме, нешто такво. Омилено место за настап во Скопје? Не се врзувам искрено за места. Си наоѓам убавина во секој од нив. Кавер или авторска музика? Па долго време работиме кавер, сега малку поактивна е авторска музика, така да ајде ќе одберам авторска музика. Рок или поп музика? Во последно време поп музика, во раната младост рок. Доколку не би била музичар, што би била твоја професија? Ветеринар. Омилен македонски бенд? Ајде ќе речам Бастион. Омилен бенд од светот? Джамбираквај. Ако белото е сиво, тогаш што боја е тоа? Не знам. Тоа е одговор. Што би променило од минатото? Би била похрабра во однос на некои животни одлуки малку порано. Што те прави среќна? И љубовта и најблиските што ги сакам. Што те прави тажна? Кога се тажни тие што ги сакам. Уште колку време би постоел Саут Парк? Мислам дека додека се може до тогаш, веројатно до крајот на мојот живот. Дали си помина добро во овие неколку секунди? Да, Фала ти. фала ти на тебе. Не е порочка, ама прости. Просто. Светле Саут Парк, Return Time, се гледаме наредна епизода.